Здружени заедно, пчелари од источниот регион на државава и од соседна Бугарија ќе бараат спас за пчелите. На првата заедничка средба која се одржа во Делчево, тие бараа начини како да го сопрат изумирањето и болестите на пчелите во регионот. Бидејќи Бугарија е во Европската Унија, они имаат и поголем достап до овие проекти. Ова година е карактеристична по две работи, по големата смртност и по немањето мед. Просекот овде на наш терен се движи некаде од 2 до 4 кила по пчелно семејство, што е апсолутно испод сите нивоа. Става въпрос за глобалното, всички са загрижени, че и при нас се усеща тази година за глобалното. Најголем проблем во моментов е глобалното затоплување и големата употреба на пестицидите. Кај нас имаше голема смртност на пчелите, особено во регионот на Гоце Делчев. Тази година ние имахме много голема смртност, особено Гоцеделчевския район. Изумирањето на пчелните семејства во регионот се движи од 20 до 80 проценти по пчеларник. Требало е на време да се садат медоносни дрвја, кои различно цветат, а има услови за тие работи во Македонија, меѓутоа не е водено грижа напред. Сега секој пчелар сам се снаоди. Државата ако преземе нешто за развој на пчеларство, да речеме да садат место багрем, овој обичниот, да садат јапонски багрем кој цвета во, сафора се вика, кој цвета некаде јули, август тука. Така да цело време ќе имаме паша по нешто барем. Малку се внимание одделја на пчеларството като Малку се посветува внимание на пчеларството како гранка на бугарското земјоделие, не се проценува правилно улогата на пчелите во развојот и опстојувањето на биосредината. Развитието и поддржањето на биосредата. Здружението на пчелари од Делчево и од соседна Бугарија треба да се формира за еден месец, пошто преку проекти ќе се бара спас за пчелите во регионот.